Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Деновиве локалната самоуправа ги започна градежните работи околу новиот кружен тек кај поштата. Како СДСМ се согласуваме дека секое ново решение за надминување на сообраќајниот хаос на оваа крстосница е подобро отколку постоечкото. Бидејќи локалната самоуправа и градоначалникот Маријан Ристевски не организираа јавна дебата за да го слушнат мислењето на граѓаните и засегнатите во оваа област, како одговорна партија и во интерес на подобрување на проектот, чувствуваме потреба да искажеме нашите видувања и добронамерни сугестии. Се надеваме дека самиот факт што локалната самоуправа започна со реализација на проектот, значи дека ги добила сите потребни согласности и дека обезбедила подписник на сообраќајното решение за овој кружен тек. Исто така се надеваме дека при изградбата на кружниот тек во преден план се земени безбедноста на учесниците во сообраќајот, функционалноста и протокот на возилата, како и ширината на улиците и тротоарите, наспроти несоодветно големата зелена површина. Во исто време очекуваме дека е најдена адекватна замена за сега веќе срушената фонтана, која околните стамбени објекти ги штитеше од поплавување од високото ниво на подземните води. Почитувани, во оваа прилика би сакале да ги прашаме надлежните во локалната самоуправа дали знае дека при изведбата на градежните работи на длабочина од само околу 60 сантиметри ќе најдат на извонредно културно наследство од ранотурскиот период, мостот Кемерлија. Значи, тоа е ова на сликата, кој има огромна символика и значење за градот Прилеп. Именно, токму од тука, од овој мост, започнал нападот на участокот за 11 октомври, а во исто време, до тогаш, за Прилепчани ова било главната сообраќајна артерија на северниот и јужниот дел на градот. Од тие причини, Социјалдемократскиот сојуз предлага мостот Кемерлија да биде вклопен во проектот, односно да биде отворен, заштитен, со што би го добил заслужното место како еден од символите на градот. Ете ова ќе представува вистинска атракција за туристите во Прилеп. Од следниве скици, значи ова е скица на подлоги геодетски од 1934 година, каде јасно се гледа местоположбата на мостот Кемерлија, и на сликата, на скицата од 2012 година, значи овде е вклопен во проектот што е предвиден за кружен тек, со што нашите сугестии и предлог ќе бидат сватени добронамерно, со тоа локалната власт ќе покаже дека кружниот тек не е само уште едно избрзано популистичко предизборно решение на градоначалникот Маријан Ристевски. Ви благодарам. Со оглед на тоа дека работите се веќе започнати, дали не е малку досна, има ли шанса да се интервенира сега, кога се отекнало? Ние мислиме дека, пошто е само почеток на градежните работи, дека ако се има волја и ако се сака, може да се вклопи во проектот.